Најава за денешните настани. Диви приклучоци на фекална канализација спроведени во канал за одведување атмосферска вода кај Мазија го загадуваат езерото. Исечени гранки во коритото на Коселска река. Жителите стравуваат од можни поплави. Општина Дебрца вклучена во втората фаза на програмата за јакнување на општинските совети. Охридската пожарна доби ново современо возило. Нема да има намалување на платите на административците, тврди министерката Тренчевска. Со најавените и останатите содржини на дневникот започнуваме повременската прогноза. Останете со нас. Во Охрид денес времето облачно со врнежи од дожд, ветровито и свежо со измерена максимална дневна температура од само 16 степени Целзиусови. Доцна поплане и во вечерните часови врнежите ќе престане. Ке преовладува претежно облачно време со постепено намалување на облачноста, но ќе биде и посвежо. Во сабота над западна, северозападна и северна Европа времето умерено облачно и нестабилно со врнежи од дожд проследени со ветери пониски температури. Врнежи од дожд се очекуваат локално и во централните делови, во останатите делови од Европа стабилно време со зголемена облачност. На Балканскиот полуостров времето претежно сончево, ќе има локална облачност проследена со ветер. Во северните и јужните делови зголемена облачност. Максималните дневни температури во интервал од 15 до 22 степени Целзиусови. Во Македонија во сабота посвежо утро со пад на утринските температури кои ќе се движат во интервал од 2 до 10 степени. Во текот на денот времето претежно сончево, ветровито и потопло со пораст на температурите. Ќе дува и умерен североисточен и северозападен ветер. Максималните дневни температури утре во Македонија од 13 до 22 степени Целзиусови. Во Охрид во сабота свежо утро. Утринската температура 7 степени. Во текот на денот сончево и потопло малку време со температура од 16 степени. Во следните денови свежи утро. Во текот на денот сончево и топло време. Минималната температура 6 степени, дневната 18, односно 19 степени Целзиусови. Добре дојдовте во светот на Кармен Бау Центар. Во беспрекорно уреден продажен простор, купувањето во еден Бау Центар никогаш не било попријатно. Со гордост ви го представуваме нашиот шоурум Мараци, со најголем избор на плочки од мараци и санитарија од светски познатите брендови Грое, Колпасан, Идеал Стандард, Рока, Унитас. На располагање ви е нашиот архитект кој ќе ви помогне во осмислување на вашиот проект. Располагаме со најбогатата палета на ламинат во државава. Одберете од 100 различни дизајни на Swiss Chrono. Покрај стандардниот избор на фасадните системи Knauf и Бекамент, ви нудиме богат избор на професионален алат на реномираните производители Bosch и Divol. Кармен Бау Центар на улица Железничка. Дисконт Златна капка. Прв избор за сите ваши прослави и семејни веселби. Вршиме дистрибуција на сите видови алкохолни и безалкохолни пијалоци по најповолни цени во Струга и Охрид. Од нашата винска карта одберете вино од реномирани странски и домашни компании. Од богатиот асортиман со над 600 производи, покрај алкохолни и безалкохолни пијалоци, можете да се снабдите и со квалитетни чаеви и кафе. Тајната на 5-годишното успешно обстојување е секогаш задоволни клиенти. Дисконт Златна капка.
Добар ден, прво издание на Дневникот на ТВМ. Чии диви приклучоци на фекална канализација спроведени во каналот за одведување на атмосферска вода го загадуваат езерото кај Мазија, кај Едриличарски сојуз, сака да знае јавноста. Информација за тоа што преземаат надлежните за откривање на причините и за конечно трајно решение на овој еколошки проблем, кој се повторува повеќе од 10 години, беше побарана од локалната власт на седницата за советнички прашања. Кои се загадувачите на езерската вода кај каналот Студенчишта, односно Едриличарскиот сојуз? Истекувањето на отпадни води, измешани со атмосферска вода кај каналот Студенчишта, се случува во одредени периоди веќе со години наназад, зашто ТВМ телевизија пишуваше во повеќе наврати. Според последните анализи на Центарот за јавно здравје, тој потек водата е од 5-та категорија и надлежните од Центарот предупредија да не се користи за рекреација и спортови на вода. За овој проблем, информација беше побарана и на седницата на Градскиот совет посветена на советнички прашања. Дали е проблемот каналот кој што поминува тука, би требало да биде атмосферска канализација. Значи, од дождовната канализација која ќе заврне или било како се слева во езерото и таа не би требало да е толку загадувачка. Значи, таа може да има само примеси на прашина и камења. Не би требало да има други примеси на хемиски и не знам какви други работи. А кој е стварно загадувачка, бидејќи имам информации дека на таа атмосферска канализација се приклучени доста објекти со фекална канализација. Тоа мислам дека го расправавме нешто, се постави го прашање. Меѓутоа, дали јавното претпријатие кој што рекови СОВА има направено досега, значи една анализа, дали во тој канал, многу просто кажем за дождова канализација атмосферска, има приклучено објекти со фекална канализација, кои се тие? Ако има, треба се прекине таа работа, така е. Објаснувањата на надлежните низ годините беа дека причина за големото загадување на овој потек биле преоптовареност, прелевање на дел од фекалната во атмосферската канализација. Потоа, дека несовесни граѓани одложуваат цврст отпад во канализационата мрежа, диво приклучени куќи на атмосферска канализација. Екологистите во повеќе наврати бараа итна акција, да се утврди причината и да се преземат мерки за запирање на загадувањето на езерото кај Мазија. Последно побара од градоначалникот Пецаков акцијски план со конкретни мерки и активности и транспарентно информирање на јавноста. Градоначалникот пак дециден. Службите на јавните предпријатија биле во потрага по сознание дали и чии диви приклучоци на фекална канализација од овој дел од градот завршуваат во езерото. За трајно решавање на проблемот, побарана била помош и од државното јавно предпријатие Колекторски систем. Ке имаме испитување на тој дел дали вистина има такви приклучоци, а во меѓувреме бевме во контакт со директорот на јавното предпријатие Колектор за одредена заобиколница во токму на тој потек, така да откако ќе ги завршат испитувањата, ќе нормално не само вие како советник, него и јавноста ќе ги добие сите информации подносно дали е тоа така или не, во смисла на диво приклучена фекална канализација во атмосферската канализација. Само за информација, јавното предпријатие Нискоградба и државното јавно предпријатие Колектор уште пред 2 години заклучија дека дивите приклучоци се причина за влевањето фекалии во каналот кој одведува атмосферска вода во езерото кај Едриличарскиот сојуз. Лоцирањето на истите и скенирање на канализационата мрежа на потегот Бејбунар беше најавено уште во 2020 година. Несовесни сопственици на имоти фрлиле исечени гранки во коритото на Коселска река. Дополнително на тоа и неисчистената вегетација ја зголемува можноста за излевање и поплавување на околното земјоделско земјиште. Жителите стравуваат од можни поплави во сезоната на дождови. Реагираат на неажурност на надлежните, а од секторот за комунални дејности информираат дека до крај на месец октомври предвидено е да завршат активностите за целосно чистење на речните корита и канали во Охридско.
Со есенските врнежи доаѓаат и грижите за жителите кои живеат покрај Коселска од излевање на речното корито. Се плаша дека реката ќе се излее и ќе ги поплави нивните домови и посеани земјоделски површини заради неисчистеното речно корито. Жителите од Дурман деновиве пријавиле до Центарот за управање со кризи да направат увид на речното корито. Собственици на имот покрај реката ги фрлиле во речното корито искастрените гранки, а се очекуваат есенските дождови. Пријавивме, дојдоа си замина, а другиот ден ситуацијата се повтори. Изостанаа реакциите од надлежните органи, барем да ги опоменеа, сигурно ќе беа посовесни граѓаните, реагира Ванчо Стојановски од името на жителите на Орман. Апсолутно за ова вината е во надлежните органи. Башка нечистењето. Мора редовно, барем еднашка два пати во годината, мора тие да вршат контрола по течењето на реката. Не таму се заседнале само на пауза, на кафе и редовно си ја примат платата. Зошто се платени? Тие се платени предпоставам да излезат и на терен. А не само да апелираме ние или да се замериме со некои од граѓаните и со селаните тука. Тие се задолжени за тоа. Доволно е барем опомен. Жителите не посакуваат да им се повтори излевањето на реката што се случи пред 10 години. Коселска река не е целосно изчистена од последното нејзино излевање пред 10 години, кога беше изчистен само мал дел од реката во должина од 700 до 800 метри, што не е доволно, укажува Стојановски. Ние, верувајте, наназад години со местната зеница Воска, Орман, Долно Лакочере, имаме поднесено барања и до локалната самоуправа, до ЦУК, и до Министерството за земјоделие, од устието на Коселска река, па се до Косел на секои неколку години мора помалку да се прочисти. Не само поради несовесни жители што гравитираат со своите имоти околу реката, него таа природно зарастува. Порано ние се сеќаваме како деца, верувајте, секој лето од водната зедница ќе поминеа со одредени помошни алати и све чистеа што веќе гравитира према реката. И сега тоа е стајано не на толкава негрижа. Од секторот за комунални дејности, сообраќај и улици информираат дека редовно ги вршат активностите за чистење на каналите и речните корита, согласно годишната програма за работа и актуалната ситуација. Целосно е изчистен каналот Петрино, а изчистени се и санирани уште 600 метри од каналот на реката Сушица. До крајот на месец октомври предвидено е да завршат активностите и целосно да бидат изчистени и други речни корита и канали на територијата на општина Охрид. Во акцијата вклучени се екипи на јавните предпријатија, по потреба се ангажираат и приватни компании, стои во писмениот допис од секторот за комунални дејности, сообраќај и улици. Општина Дебрца заедно со уште 9 други општини е вклучена во втората фаза на програмата за јакнување на општинските совети, информира градоначалникот Зоран Ногачевски. Општините беа избрани преку јавен повик на кој аплицираа 30 на единици на локалната самоуправа од државата. Општина Дебрца е една од 10 општини која е вклучена во втората фаза на програмата за јакнување на општинските совети. Програмата е дел од проектот на Швајцарската агенција за развој и соработка за јакнување на општинските совети, кој што се спроведува од страна на програмата за развој на Обединетите нации UNDP во соработка со национални и локални партнери. Во наредните 18 месеци, околу 150 советници од овие општини ќе имаат можност да учествуваат во програмата за развој на капацитетите на општинските советници, која вклучува обуки на вкупно 11 теми поврзани со јавен финансиски менеджмент, просторно и урбано планирање, добро управување и борба против корупција, меѓуопштинска соработка, родова рамноправност, животна средина и справување со кризи на локално ниво. Првата обука се одржува денес и утре во Струмица и на неа присуствуваат и членови на Советот на општина Дебрца. Дополнително, секоја од овие општини ќе добие финансиска поддршка во висина од 10 до 12.000 долари, наменети за воведување иновативни алатки за подобрување на отчетноста, транспарентноста и учеството на граѓаните во работата на општинските совети, информира градоначалникот Ногачевски.
Нема да има намалување на платите на административците, тврди Министерката за социјална политика Тренчевска. Според неа, вработените ќе можат да работат од дома и со тоа ќе се намалат трошоците на институциите во време на криза. Од синдикатот стравува дека ако административците работат од дома, ќе земаат помала плата од 10 до 30%, што предизвика бурни реакции кај синдикалците. Нема да се намалуваат платите на државните административци, ниту бројот на вработени во администрацијата во енергетската криза, но оние кои што можат да работат од дома, нема да мора да одат во канцеларија. Ова го кажа Министерката за труд и социјална политика Јованка Тренчевска, говорејќи за новата методологија, според која вработените ќе можат да ротираат, работејќи од дома и со тоа да се намалат трошоците на институциите во време на најголема економска криза. И не е препораката да се намалува за 10% бројот на вработени, туку секоја институција си направи функционална анализа која ќе покаже колку вработени треба во институцијата, на кои работни места. Не се вели дека сите треба да ротираат дома, тој што може. Во Агенцијата за вработување, луѓето што работат на шалтер не може да ротираат и да работат од дома. Тие треба да се достапни овде, во канцелариите, за граѓаните, за оние услуги кои што ги испорачува агенцијата. Онаму каде што процесот на самата работа дозволува да се работи од дома, може да се работи од дома и платите нема да се намалуваат. Тренчевска вели владата донела ефикасни сет мерки за помош на сите ранливи категории на граѓани. Владата донесе сет на мерки за најранливите категории на граѓани, вклучени во системот на социјална заштита, за дел од невработените кои што се приматели на надоместок согласно Законот за материјално обезбедување и на пензионерите кои што примаат пензија до 14.000 денари. Политиката за намалување на расходите за плати за 10% кои ги представи владата како дел од антикризните мерки предизвика бура од реакции на синдикатите и работниците во јавниот сектор. Од синдикатот стравуваат дека ако административците работат од дома, ќе земаат помала плата од 10 до 30%. Охридските пожарникари се подновија со ново противпожарно возило. Станува збор за джип со противпожарна надградба за интервенции во тешко пристапни делови од градот и околината. Пожарникарите ќе се подноват и со нова заштитна опрема за технички интервенции после многу години. Охридската територијална противпожарна единица доби ново современо возило за гасење пожари. Возилото е донација од Центарот за управување со кризи. Сега пожарникарите може да здивнат, затоа што возниот парк се подновува. Со возилото ќе им биде полесен пристапот за интервенции на тешко пристапните делови од градот и околината, информира Борко Јанкуловски, командир на територијалната противпожарна единица од Охрид. Тоа е джип со дупла кабина, со товарен простор, со противпожарна надградба, нешто што години наназад апелиравме и фалеше многу во Охрид како туристички град. Знаеме сите стариот дел на градот, Националниот парк Галичица. Пристапот ни беше отежнат со големи возила, сега веќе тоа е помало возило, значи се работи за ново возило, донација од дирекцијата за заштита и спасување. Пожарникарите од територијалната противпожарна единица ќе се подноват и со заштитна противпожарна опрема. Набавена е нова, целосна опрема за пожарникарите. Охридските пожарникари досега најчесто користеа донирана, веќе користена опрема за заштита во опасните интервенции и борбата со пожари. Очекуваме и заштитна опрема, реализиран е тендер за сите 38 пожарникари, комплетна опрема. Значи работна заштитна опрема. Да, заштитна опрема за шумски пожари, технички интервенции. Значи комплет за сите. Очекуваме веќе испораката на едната недела да се изврши. Тоа е реализиран тендер преку општина Охрид, преку локалната самоуправа. После долги години, јас веќе сум 15 години пожарникар, нешто ново да добиеме и да е квалитетно, добиваме прв пат.
Од територијалната противпожарна единица заедно со доброволното противпожарно друштво Ентузијаст изготвиле проект за набавка на противпожарно теренско возило со надградба и за потребите на општина Дебрца. Исто така изготвиле и проект кој е во завршна фаза за реализација на набавка на ново противпожарно возило со донација од Јапонската амбасада. Со набавка на специјалните возила пожарната ќе има на располагање 8 противпожарни возила за интервенции во Охрид и Дебрца. Успешно завршен уште еден циклус на програмата Црвен крст во акција промоција на хумани вредности. На завршниот настан ќе биде доделено највисокото признание пехар на младите на Црвен крст Охрид за најуспешни и најквалитетно изработени проекти. Завршниот настан на овогодинешниот циклус на програмата Црвен крст во акција промоција на хумани вредности ќе се реализира на 17 октомври понеделник со почеток во 12 часот во големата сала на општина Охрид. На свеченоста младите на Црвен крст Охрид ќе ги презентираат хуманитарните проекти кои ги изработија во овој пехаве циклус и преку кои им помогнаа на семејствата во социјален ризик од општина Охрид. Работеа со деца од социјално загрозени семејства, правеа еколошки активности, подготвуваа мултиетнички хор со ученици од различни националности, па дури изградија и нов дом за едно социјално загрозено семејство. Нова сезона на емисијата Прашалник со Сонја Рилковска на ТВМ телевизија. Денешни гости се координаторите на советничките групи на СДСМ и ВМРО ДПМН, Живка Ангеловска и Перчо Божиновски. Емисијата започнува во 17:30 часот по првото издание на Дневникот на ТВМ. А во продолжение да ги погледнеме и вестите од светот. Во напад на вооружените сили на Украина врз складиште за муниција во Белогорската област има мртви и ранети, соопшти Истражниот комитет на Руската Федерација. Во селото Октебрски, округ Белогород, Белогородска област, складиште за муниција било разнесено за време на гранатирање од страна на вооружените сили на Украина. Се случија детонации. Според првите податоци има загинати и повредени, велат од Истражниот комитет. На интернет кружат снимки од последиците од украинскиот напад на кои се гледа како магацините горат. Заедниците во 3 австралиски држави добија наредба да се евакуираат по обилните дождови кои предизвикаа големи поплави. Во тие делови од земјата за само 24 часа наврна 4 пати повеќе дош од просечните октомвриски врнежи, а 500 домови се поплавени. Загина едно лице, а друго се води како исчезнато. Во широко распространетите поплави низ Австралија, поттикнати од временскиот феномен Ла Ниња, годинава загинаа повеќе од 20 луѓе. Викторија, втората најнаселена држава во Австралија, е најтешко погодена оваа недела. Во неколку заедници им било наредено да се евакуираат, вклучително и некои од главниот град Мелбурн. Водата ги поплавила патиштата, принудно затворила училиште и ја прекинала струјата во 3000 домови и деловни објекти. Експертите велат дека неодамнешните поплави во Австралија се засилени поради климатските промени и временскиот феномен Ла Ниња. Во Австралија Ла Ниња ја зголемува веројатноста за дожд, циклони и пониски дневни температури. Земјотрес со јачина од 4,9 степени според Европската сеизмичка скала го погоди јужниот дел на Русија, односно близината на градот Иркутск на Бајкалското езеро. Земјотресот се слушил во 8 часот и 53 минути по локално време и бил на длабочина од 10 километри, а почувствуван и во Иркутск, град со 600.000 жители. Се појави и видео на социјалните мрежи од земјотресот, но засега не се пријавени поголеми штети. Американските федерални власти го истражуваат американскиот милиардер Илон Маск во врска со договорот за Твитер вреден 44 милиарди долари, соопшти платформата на социјални медиуми во судска пријава. Не е јасно кои други агенции можеби истражуваат, а Твитер не идентификуваше кои конкретни области од бизнисот на Маск ги истражуваат американските официјални лица, но судското поднесување на Твитер го обвини правниот тим на Маск дека не подготвил комуникација со Комисијата за хартии од вредност и презентација на слайдови до Федералната трговска комисија. Маск прво се обиде да го раскине договорот во јули, тврдејќи дека Твитер го прекршил договорот со погрешно прикажување на бројот на спам и лажни ботовни сметки на својата платформа. Твитер пак го тужеше Маск за да заврши аквитацијата, обвинувајќи го милиардерот дека користел ботови како изговор за да се повлече од договорот, што предизвика пат на пазарот на компанијата.
Тоа е се во првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам што не следевте. Довидување.